Продолжуваме понатаму со утрински печат. Следните наши соговорници ветуваат за гарантирана забава. Двајца ликови кои што се исклучително шармантни музичари, кои што со себе носат огромно искуство, познати скопски ликови. На наше огромно задоволство денеска со нас Жаклина Стевковска и Джина Папазџокси. Добро утро и добре дојавте во утрински печат. Добро утро, добар ден. Добар ден. Фала на поканата. Прекрасна атмосфера имате. Благодарам. Вака сега, ние имаме повод за тоа што сте вие тука, иако не ни е потребен таков за да разговараме секогаш подготвени за добра забава. Овој пат тоа нешто ќе се случува на 14 февруари. Започнуваме со она што е актуелно, па потоа ќе расшириме теми на не толку актуелни настани. Меѓутоа, она што е важно е дека имате акустичарски концерт во јавна соба, концерт за љубов и вино за преградка. Кажете ми и деталите, да не откривам се. Жаки може да почнеме сега. Да, жените има предност, не? Може, Джокси, зашто Джокси ако почне да збори, тоа ќе трае, мислам. Ја ќе бидам пократка. Значи, ваков концерт имавме веќе еднаш во декември, така беше? Во декември, во просинец. Тоа е, значи, концерт на македонски акустичари. Јас, Джокси, Алјоша Симјановски, Јаков Дренковски и Јабланот, Александар Стефановски. Одлучивме сега да го повториме на еден многу убав ден, на денот на виното и љубовта, нели, на 14-ти. Претежно свириме авторски песни. Секој, значи, има по 20 минути. Сега ќе одиме со еден малку поинаков репертоар и поканите себе се сите гледачи. Секако ќе ги поканиме уште еднаш до крајот на емисијата. И сега рече дека имате секој по 20 минути. Тоа значи дека не се мешате, немате дуетски. Имаме заеднички, Добро. значи неколку песни и на Така. крај нормално сите завршуваме заедно со една прекрасна песна на Јаков Дренковски Скитникот, која што е одбележено време. Да, одбележено време секако. И сега Джокси, ајде сега. Да, повелете. Јас сум Подготвен. Кажи ми како се собравте? Од каде идејата? Како ви текна ваков состав да направите? Многу ми е некако тажно и незгодно да кажам, али знаеш што мене ми текна, не? Кажете слободно. Едноставно имав некое чувство дека ми е време после толку години да земам гитара и негде да отсвирам нешто. Знаејќи ги сите можни сцени во Скопје, некако не најдов нешто адекватно каде што би можеле да свириме, додека сосема случајно ме повика на една стендап комедија во Public Room, во тоа нивното поткровје, каде што веднаш бев фасциниран од просторот и се видов себе си на таа мала бина. Мене не ме виде? Ја видов и Жане на бината. Нормално, требаше време за подготовка. Тоа беше дури лани ова време од прилика. Значи, еве, скоро година дена помина за да ние се собереме некако, за да го осмислиме тоа, да закажеме термин и да се појавиме на таа сцена. Јас сакав, мислам, не ми беше целта јас самиот да излезам, туку им предложив на моите пријатели, кои, вау, веднаш кажа, идеме, зошто да не? Супер идеја, браво, добро. И тоа така, кога им предложивме на луѓето во Public Room, и тие исто. Се воодушевија. Да. И ете дојде до тој прв концерт. Пред се беше, значи, поводот тоа што можеби долго време бевме во некоја сенка запоставени. Се разбира тоа благодарејќи на нас, бидејќи ние не сме биле толку заангажирани за да не има медиумски. Иако творечки не сме заостанати за другите, меѓутоа тоа гледам дека многу слабо се слуша. Кога веќе слабо се слуша, дечки, дај зашто да не одиме нешто малку повака
широко и етене, сега на втор концерт. Супер. Каков беше одзивот на првиот концерт и каква публика имавте? Затоа што јас имам приметено дека дури и младава генерација сакаат да ги слушаат песните и ги знаат, нели? Каква беше публиката? Имаше млади луѓе или беа вака се наша возраст? Имаше доста и млада публика, значи покрај наша генерација, некоја на Джокси генерација, пошто помлада сум. Моја генерација само жена не беше. Имаше мешана публика. Така. Дали ви требаше долго време за да се споите, усогласите, синхронизирате заедно? Тоа е феномен, значи со толку малку проби да направиш еден таков концерт кај што стварно делувавме подготвено. Па добро, за добри музичари не е чудо. Мислам дека да, не ни треба многу Нели? проби. Добро, ние те песни ги свириме цел живот заеднички. Да. Ги паметиме од тогаш. Па што имавме? Ние имавме една проба само. Дали само со една проба? Една проба. Една проба. Па браво. Другото во домашни услови си го работи. Ама знаете како? Обично така кога зборуваме за уметник, например уметничко дело и велат многу пари чини оваа слика, ама таа слика не се прави за пола час, се прави за 30 години и пола час. Така да искуството кое што си го носите со себе ви дозволува да направите една проба и да излезете на концерт. Знаеш како? Може на ти, нели? Да, секако. Станува збор за луѓе кои се цел живот во музиката. На нив не им е проблем свирењето. Значи доволно само да се погледнеш вака, да ја знаеш темата која веќе толку време си ја свирел и тоа да се отсвири. Тоа е кај сите музичари. Да, инаку надвор од концертов активни сте музички? Јас сум активна, да. За тебе знам. Да, се уште сум активна, значи имам свирки редовно. Да, авторска музика си правиш. Секогаш. Да. И како? Сега неодамна, мислам, пред неколку месеци 2 песни снимив во студиото на Дејан во Кларион, во аранжман на Кокан Димушевски. Тие веќе одат нели во етер. Супер. И сега во подготовка е трета нова песна. Да, која што ќе ја промовирам на концертот. Одлично, браво. Джокси, ти со музикава до каде? Ја континуирам правам нешто, секогаш се случува, секогаш има теми. Меѓутоа веќе подолг временски период се подготвувам за еден голем концерт на кој ќе одбележам една своја музичка кариера од 45 години. И подготвително за тоа има и одреден број на песни кои ќе бидат нови, тогаш изведени, а веќе сум во соработка со Валентино Скандеровски за нова песна, така што тоа веќе за една година дена, значи за наредниот Великден, ќе биде тип-топ подготвено. Ќе има, значи, нова песна до тогаш и нормално ги планирам и моите колеги акустичари. И мене ќе ме покани како гостин. Па ние некако после тој дует од Макфест 95-та, така 95-та беше? Не знам, 93-та. Не. Од тогаш се дружите? Не, ние се дружиме многу одамна. Значи уште од моите средношколски денови, кога година средна е точно. Кога почнав да свирам, значи од тогаш они на некој начин ми беа учители со групата Макакус, тогаш Джокси свиреше. Ајде за почетоците. За Шарм, првиот женски бенд било кога направен во Македонија. Пете, баш тогаш се случи, значи јас бев средношколка и така желба ми беше. Имаше во мојот клас уште 2 девојки кои што беа многу талентирани за музика и нели прво почнуваше оние празници што се на школата. Патронати празници. Патронати. Не знам, во некои секции идевме, па ајде требаше да се представиме некако и така почна све. И почнавме малку посериозно да се занимаваме и побаравме простор за вежбање во Дом на млади, тогаш беше 25 мај, сегашно МКЦ. И таму се запознав всушност со Джокси и со Јане Пенов, кои што веќе беа активни на музичката сцена. А ние бевме мали се уште. Не знаевме толку добро, значи да свириме на гитара, али не уче, мора да признам. Кажи сега со колешка во Слободен печат, ајде.
Првата група. Колешката, комшиката, твоја слободен печат. А ти ја врати уште на почетоците. Многу ме врати. Да. Ќе мислат кој за колку години имам. Ма не малечко си ти цитал, ајде. Кажи се за колешката. Слободен печат. Кажи ти, ти прикажав јас. Па не, се ти... Добро, тоа се се почетоци, ама тоа се интимни, да, ништо не е излегло не, тоа. тоа е интимно, тоа е почето, тоа е почето, тоа е вистински почето. Значи поради мојата комшика таа и Од мала се гледал дека сум талентирана, така? И што убаво кажа пред малку, дека од тие 4 женски, ете барем една успеа во животот. Да, имаше, дозволуваше тогаш малскиот живот и дружењето со соседите да се прават такви интимни, да речам, проекти кои што ете. Па не, и самите почетоци баш се во основна школа кога почнуваш нели да свириш некој инструмент, кога имаш навистина огромна желба да научиш. Јас сум имала неверојатна желба за свирење. Кога моите другарчи иделе на одмор, нели оној голем одмор, јас сум седела на клупа и сум свирала. Постојано. Значи морам да потенцирам дека прва љубов е музиката, а потоа актерството, инаку Жаки е вработена во театар комедија, претходно почетоците во Кумановски театар, ПВМ-ната, сега театар комедија, значи професионална актерка која што како го избра актерството? Па многу малку требаше, значи да се запишам на музичка академија. Случајно сретнав една колешка која веќе беше запишана тогаш на академија и она некако ме усмери. Затоа што јас сепак сум само, значи не знаев ни солфеж, не знаев ноти да читам, така да многу потешко ќе ми беше да се запишам на музичка академија. А музиката можам да кажам дека ми помогна па да се запишам на драмска академија. Дали, на приемниот свираше? На приемниот, да, ми дава задача да отпеам некоја песна, јас си отпеав своја песна и... Да. Така. Тоа може би било пресудно. Пресудно. Да. Джокси, ти, твојата љубов кон децата, едукација, забава, работилници, емисии, тоа го тргна на страна? Многу подоцна. Тоа дури од кога јас добив керка. Инаку, предходно, мојата прва љубов е гимнастиката. Стварно? Тоа не сум знаел. Дори дојдов и до младенски репрезентативец на Југославија. Така што имав желба да се запишам на ДИВ, меѓутоа не ми дозволија моите. Добро, ако не тогаш идам на музичко. Јас не можам да дозволам синот мој да свири на свадби. Не може музичко, каде у ГУЦ. Значи нешто највеќе што сум радел во животот било математика. И они баш таму ме запиша. Значи не сум имал слобода на избор. Да. Веќе кога завршив средно, имав обиди да се запишам на актерска академија. Така ли? И првиот пат пратив слика со гитара, не знам како свирам, нели? И ми вика покојни Љубиша Георгиевски, ми вика, а вика ти си знаел ли да свириш? Да, викам, како не? Може ли, вика, нешто? Па викам, може. А вика, гитарата кај ти? Па вика, не ја земав. А вика, на клавир, вика, ќе те пробаме. И не знам кој беше репетитор. Не, имаше кој репетитор. Свиреше нешто на крај. Ај, од тука, и некако јас веќе почнав трема. Да преовладува. И почнав грлото да ми се суши. И вика, добро, вика, не, уствари, ај понатаму, и ја дојдов веќе до крај на зидот. Немаше кај веќе да одам. Ај од таму пеј, и после тој Дрваров, имате некој таму? Дрваров? Тој постински говор. Он изјаснил која вика тој, вика, рика како магаре, него ли ќе го примите. И така ме одбија. Ама еве го пееш стана, видиш? Им докажа, така најголо се докажува на дело. Не мислам добро што не станав глуме, затоа што цело време ќе глуме во животот вака. Барем сум по природа. Не, ама друга е поентата на актерите. Не е поентата да глумиш во животот, туку да не глумиш на сцена. Јас сум буквалиста, значи ако глумам на сцена, глумам и во сцена. Да, еве и сега глумам, не. Ја сега си многу спонтан, природен. Добро, она што сакам секогаш да ги прашувам гостите е
Вака кога веќе зборувам со искуствени луѓе кои што имаат искуство и во градски живот, и во боемски живот, и во музички, професионален, актерски, што е она што ви фали од Скопје? Која би направиле една споредба како беше Скопје на времето, какво е сега? Искачанки, не знам, корзо. Мене, да кажам, ја жена, бидејќи глумам. Ајде, прво ти, па после ќе кажеш, Жаки. Ми фалат темни улици. Темни улици? Ама има темни улици, Не, с кои ти не ги наоѓаш. Пред се зборам за мојата улица Учаир, значи Цветан Димов. Добро. Сега е осветлена, сега. Меѓутоа, порано беше, на секој 1000 метри имаше сијалица. Ете така. Знам по тоа, затоа што благодарејќи на таа улица и таа темнина, јас направив песна. Се, зошто го зборам, зошто го кажам, го потенцирав ова? Затоа што сега да идеш ти од Чаир у 2 саца бајле е вака, врвешница. Тогаш немаше живопилена улица. И ако сретнеш некој разнесувач на млеко, па да му кажеш добро утро. И тоа јас тогаш се враќав со девојка, бидејќи немаше ни такси, немаше ни поставен автобус од 10 сат. Па има скришни места темница. Па има скришни Така, темни улици. Тоа е тоа. Тоа е оно да кажеме што ми фали во Скопје. Ми фалат седенките на кеј. Тогаш излагавме со гитара. Средбите овдека кај вртениве скали. Гледам се таму казино стајме. Да. Мислам, тоа е не знам што, бизнис, тоа е бизнис. Да. Значи, тие таквите работи го утепаат духот на Скопје. Тоа е она што највеќе И секако она што го спомнавме, малскиот живот. Добро, во тоа време, значи, нашиот живот се одвиваше тука некаде, ГТЦ и МКЦ. Да. Да, го е. Така е. Забори МКЦ да кажам. Значи, таму сме се собирале, таму сме вежбале, сме Тој ни беше втор дом. Втор дом, буквално. По 12 сата сме биле таму. Многу работи фалат, но сега е све издишано, затоа што све се гледа низ призма на најважното е што на Скопје веќе му фали душа, значи. Да. Нема веќе некое мало така сочувано во градов каде што можете да прошеташ и да евоцираш некој спомен. Сега кога веќе ги споменавме девојките, кажете ми вие на 14 ќе славите љубов или вино? Јас вино ретко пијам, а пишувам секогаш за љубовта, така да Љубовта, јас ќе ја славам дефинитивно љубовта. Добро, ние некако си го присвоивме како празник на љубовта, иако нели православниот празник е Свети Трифун, тој па го врзуваме со доброто вино. Джокси, ти што одбираш? Ми префрлува баш поради тоа зошто се наш празник бил Свети Трифон. Океј, тоа е све океј. Да, нашиот тој. Католичкиот е тој. И едните и другите се христијани, така? Така е, така. Значи ние успеавме со овој настан Валентина и Трифун да ги споиме на една забава. Да. Значи првенствено да го разбереме тоа така како една средба на луѓе каде што покрај вино, затоа што in vino veritas, земи си го тоа во предвид, со една чаша вино и те како можеш да се ослободиш и да почнеш да се одвараш на таа девојка со која ќе дојдеш таму. Без разлика дали си во врска или не си во врска. Темни улици, девојки, што е работават? И па сега се подготвува за 14 така. Ми префрлија дека минатиот пат многу сум зборен на концерт. Да? Па мислам... Да, овој пат да, има 5 минути ограничење. Па добро. Ако убаво е некогаш. Не, за да трае повеќе концертот. Не за да трае повеќе. Не за да трае повеќе, затоа што треба да им се објасни на луѓето како настанале тие песни. Значи, секој сака да знае. Ти ги прашаш луѓето дали ги интересира, ако ги интересира. Мислите вака бе. Секогаш мене, например, многу ме интересира. Дали во вашите авторски песни имате вистински приказ? Све се кај мене, дали е од лично искуство или не знам, бе Јас во моите песни имам предвидувачки некои приказни. Тоа ќе направам песни, тоа ќе се случи негде после 5 години. Кај мене се сите историја. Значи, имам еден наслов Машки рогови, маки големи.
Значи, каде во кое што се зборува за тоа како женска ми ударила корпа. Ме разбираш? Да, да. Сега... Тоа било страшно за него. Трогателно. Потресно. Кога ја снимавме таа песна во радио, и значи има едни сега податоци кај што треба да се внесат автор на музика, текст, аранжман, наслов на песната, колку минути трае и кој изведува, така? Сега машки големи, маки големи, не можеше да се стави во тоа, не можеше да се напише и ми вика Слави Димитров, продуцент ни беше, вика кој ќе го пише, дај скрати ја песната. Наслов и после И како се вика се? Девица. Добро. Тоа е тоа. Добро. Некој друг наслов кој што ве потсеќа вака на некоја голема љубов? Може да откриеме некој ексклузивитет, некој од вашите песни кои што се посветени на некоја ваша голема љубов? Јас кажав предвидувачки се моите. Но вака кога ќе направиш ретроспектива, оваа песна ми е за некого. Не, имам песни кои што ги пеам се уште, нели, онака со душа како вчера да настанале. А има некои песни кои што на вистина не ми се И како онаа песна, веќе. и како онаа песна кога влегол Миле со жена му у кафичот. Која е таа песна? Па не знам која. Се пред малку рече кога влегол со жена ми, си му пеала. А не, тоа беше за старе љубави. Го измеша муабетот. Не е авторска. Джокси, дај молим те сконцентрирај се во емисија си директно во живо. Ако Не е директно се снима. Ако не е директно е. Живо е. Ти што мислиш ќе те монтираат, па ајде сега ќе збориш што било. Не, ако, таман работа баш убаво, спонтано. Сега, знам дека обично музичарите не сакаат да изберат омилена песна, као сите ми се исто драги, ама јас, например, не мислам така. Не. Апсолутно си... Мене, например, песни кои што ми се стариот и единствен албум кој што го имам писма неотворени, Да. јас ги доживам, значи, како една емоција која тогаш била и останала се уште во тоа време. И затоа сега ми требаат нови песни, затоа што не ги пеам исто старите песни, не ги пеам со таква страст и жар, например. Затоа си правиш нови и нови. Затоа нови и нови. Тоа поминало, останало. Джокси, твоја омилена песна? Твоја. Ти тоа знаеш по пајако, така? Да. Тие што ти викаат така дека некој неќе да каже која му е најомилена, тој очигледно дека сака да привлече многу. Демек сите песни ми се добри. Да. Секогаш има една песна која со душа, со срце ја пееш. Сега јас кај мене имам едно 2-3 песни. Меѓутоа лична моја историска е на Великденот. Сега да не ја причам, да не ја прераскажувам. Тоа е да. Ако немаш тој набој на емоции кои со текот на време ги собираш за одредена, за било која тема. И ако тогаш нема да дојдеш до оној момент да ја создадеш таа песна. И веќе кога ќе дојде моментот, тоа доаѓа у 30 секунди, седнуваш и создаваш нешто. Так. А меѓутоа имам ја песна која се обидов да ја снимам, а ми ја забранија. Таа се викаше Македонија. И од тогаш сите песни кои ги правам за Македонија ставам трет наслов. Девица. Така, девица. Жано да пееш. Девица. Двојка, тројка. Таа песна ја создав у 3-4 строфи, за која сам во полето ширно, Вардар тече кон Егејско море, никој не ке може да го спречи. Во таа миса своја, но ја знам дека еднаш бил толку матен, толку жртви скрил, од поплавата 62-ра, мал јас сум бил. Вардар во својата миса своја, зашто миса е, зашто Егејско море, стоп, цензура ми направија и не ја снимивме таа песна. Таа ми е она, како се вели, создадена баш од оние слики што сум ги гледал, ја
Поплавата ја доживев. Да. Во Скопје земјотресот не. Меѓутоа, приказките од моите, од пријателите, од баба ми, дедо ми. Значи, создаваат слики одредени кои ми прават инспирација за да создадам музика. Нормално, тоа се, ај се ќе кажеме патриотски песни, не се тоа патриотски песни, тоа се песни кои лично ги доживуваш. Покрај она, се имаш и љубовни песни, Жане вика. Затоа Жаки игра на сигурна карта. Да, сигурно. Нема посигурна. Јас не се чепкам таму. На преведувачка карта. Добро, имам Ти јас се чепкаш и љубовни после песни, цензура. Добро. Супер. Ако имате нешто плюс да споделите со нашите гледачи, би било убаво да споделиме. Ако не, да. Сакаме да споделиме, значи ги покануваме Да, сите љубители на нашата музика, на акустичарската музика да повелат на 14 февруар во Public Room во 20 часот. 20 часот. И концертот, значи, не е класичен концерт, значи, еве вака Джокси ќе се разбори на сред песна. Да, оваа енергија ќе се префрли таму сигурно. Така да многу спонтано го правиме тоа, многу да се чувствуваат и тие кои што дошле, значи може да си седат, да си пијат вино. Совршена прилика да се прослави и љубовта и виното, добра музика. После тоа ќе има прегратки. Да, Прегратки, има тоа не знам, да, не сме го да. осмислиле се уште, Аха. пошто ново е тоа со прегратките. Најверојатно секој кога ќе влегува публиката ќе се гушкаме со нив. Па да, фри Така хак. е. Стварно? Да. Добре. Или Добре после иде. концерт. Не, после ќе си отидат. Да. Пред. Океј, јас ви благодарам многу на гостувањето. Стварно си поминав убави некои, не знам колку траеме, 25 минути веројатно од прилика, според моја проценка. Ви посакувам да имате убав концерт, успешен. Не се сомневам дека ќе биде така, уште многу проекти, уште многу музика, многу театар. Фала Па да многу. се гледаме само за вакви убави работи. Дај Боже. Благодарам многу што ни остапивте толку време. Мислам, ова прв И пат навистина некој ви е прекрасно студио. 25 минути. Благодарам. За студио, ја го сефтов са она ондека, Жане. Кој е? Од таа позадина, пред едно месец дена, или не, Да. 2 недели. Со еден нивни колега, еден мој школски. Асма го викаат. А зашто го викаат Асма? Затоа што бегал од предавање на факултет за да иде со зелената гуска. Знаете за тоа? Не знаете. И тогаш однел, нели, посолче дека има астма и за тоа. Глумец е зелена гуска. Не, супер, поздрав до вас и Фала ви. Фала ви навистина, уште еднаш. убаво утро имавме денеска. Секако и мене ми беше убаво јутрото и ќе ми тера таков денот, сигурна сум. Уште еднаш благодарам до вас, благодарам и до нашите гледачи.